Најпрво сакам да истакнам дека оваа кампања беше фер и демократски и од Социјалдемократскиот сојуз и од ВМРО-ДПМН, без лични навреди на од кандидатите за граничалници и кандидатите за советници. Се надевам дека овој ден ќе протече мирно. Граѓаните на општина Струмица ги повикувам да излезат достоинствено и со чиста совест да гласаат за она политичка опција или за оние кандидати за кои мислят дека во наредниот 4-годишен период најдобро ќе ја водат општина Струмица и ќе ги реализираат сите свои проекти кои ги ветиле за време на кампањата, за да им се олесни и подобри животот на сите граѓани во општина Струмица.